Граѓаните кои имаат некој член од фамилијата болен од ковид-19, а самите немаат симптоми или пак имаат лесна клиничка слика, да не доаѓаат на преглед на болница, ниту пак да бараат да се тестираат, туку да седат дома во изолација и да ја земаат потребната терапија препишана од матичен лекар. Ова е денешниот апел и став на Прилепската општа болница, откако инфективното одделение е преблокирано веќе со недели поради недостиг на персонал. Секој ден тука доаѓаат за преглед и за земање на брисеви по околу 100 пациенти, а уште 50-тина заболени од ковид-19 секој ден ја посетуваат дневната болница. Директорот вели дека работеле три амбуланти и тие не можеле да постигнат. Исто така се апелираше матичните лекари да не праќаат на болница пациенти заболени од ковид-19 со лесна клиничка слика, за да не дојде до преоптоварување на системот. Ако еден позитивен во фамилијата, сите трчаат да се тестираат. Нема потреба. Нека седат дома, ако има симптоми, терапија нека му се препиши и тоа е тоа. Не е можно во фамилија, ако едниот позитивен, другите да не се и тие позитивни, затоа што во фамилиите нема заштита мерки. Доколку им се влоши состојбата, да се јават во болница, во инфективно одделение, кај што ќе бидат примени и тестирани. Прилепчани пак не се согласуваат со овој став на здравствените власти и велат дека ако еден е позитивен во фамилијата, тоа не значи дека се болни и другите членови. Тие велат дека мора сите да бидат прегледани, бидејќи токму поради доцното хоспитализирање на болните доаѓало и до огромен број на смртни случаи. Треба да се тестираме за навремено да се реагира, зашто сите смртни исходи од ненавремено, викаат, јавување. Одма треба да се прегледа и да се тестира. И да се преземе мерки пред време. Дури не стани касно. Луѓето треба да се тестираат на време, затоа што можат да се заразат и други луѓе ако чекаат. Подобро дома да седи него на болница моментално. Сега на болница не се влегува. Ваздухот заразен е. Инаку во Прилепската болница има 91 хоспитализирано лице, од кои што 30-тина се на инфективното одделение, а останатите во другите одделенија кои станаа ковид центри. Имало уште само 12 до 13 слободни места. Инаку Прилеп е еден од водечките градови во Македонија по бројот на заразени од ковид-19, но и по бројот на починати лица.